Почитувани, правата на потрошувачите и здравствената заштита се едни од најзначајните права кои државата мора да ги гарантира за секој еден наш сограѓанин. Токму овој сегмент од функционирањето на државата е дефиниран во поглавието 28 со наслов Права на потрошувачите и јавно здравје, чиј билатерален скрининг го почнуваме ово утро. Северна Македонија и во ова поглавје е оценета како умерено подготвена земја според последниот извештај на Европската комисија, со лимитиран напредок остварен во последната година. Земајќи ги предвид препораките од самиот извештај, ние веќе преземаме конкретни мерки во насока на транспонирање на европското законодавство за заштита на потрошувачите. Како многу битен сегмент, тука морам да го истакнам зајакнувањето на капацитетот на инспекцииските служби, за што владата силно се заложува во последните неколку години. Со овие промени, граѓаните добиваат поголема сигурност при купување на производи и услуги за задоволување на секојдневните потреби, без при тоа да оставиме простор некој да ги измами или да им продаде производ кој не ги задоволува потребниот квалитет или е надвор од стандардите. Во врска со здравствената заштита имаме многу обврски, но една која според извештајот на Европската комисија е можеби и најбитна е ставање на доволно средства во буџетот на рана детекција на канцер и неколку други видови ретки болести. Здрави граѓани е првиот предуслов за градење на здрава и просперитетна економија, а тоа е императив за мене како вицепремиер и за целата наша влада. Верувам во капацитетот на нашата преговарачка структура, како и на професионалците во администрацијата, кои макотрпно изминативе неколку месеци се подготвуваа за достојно да ја презентираат својата земја и успешно да го реализираат овој скрининг процес. На крајот, како можеби најбитен дел од целиот процес ќе бидат записниците и извештаите од страна на институциите на Европската Унија, кои ќе претставуваат еден вид огледало за нашата земја за тоа каде моментално се наоѓаме во евроинтегративните процеси и што е најбитно да се направи на краток и среден рок со цел нашата земја да стане дел од големото европско семејство.